Крушево, етноград на BBC World, репортерски запис за историјата, убавините и етнотрадициите на Македонија. Репортерката на BBC се восхитува од Крушево и Македонија. Еве дел од нејзината репортажа. Благодарение на BBC, манифестацијата Етно Крушево сателитски се емитува во целиот свет. Филмскиот прилог што трае околу 6 минути не ги прикажува само убавините на Крушево, туку е направена и промоција на етно проектот што репортерката го нарекува прв на Балканот и во кој Илинденското востание како историски настан не е искористен за кавга, туку да ги промовира туристичките можности на Крушево. Единствена лоша работа е што нема директни летови до ова место. Ако слетате во главниот град, имате уште 3 часа возење до овде. Атмосферата потсетува на настанот од историјата на Македонија, од времето кога, како што вели, е создадена Првата република на Балканот, а потоа зборува како некогашните непријатели сега заедно се шетаат во облеките и униформите од 1903 година. Исценирана е дури и традиционална македонска свадба само заради забава, како што вели таа. Не можете а да не го почувствувате ентузијазмот. Видете, дури и мене ме облекоа во нивната традиционална носија. Ако продолжат вака, верувам дека ова место ќе биде на листата на често посетуваните места од туристите. Пораката на 6-минутниот филм на BBC е: продолжете да го развивате проектот, зашто тоа ќе биде добра реклама за заживување на градот, но и за развој на некои занаети и мали производствени капацитети што веќе се исчезнати, а тоа на земја со висок степен на невработеност ќе ја отвори многу перспективи.